Денеска е 5 јуни, понеделник, се ноѓаме на почетокот од оваа работна недела. Вие ги следите вистите на телевизија Свет. Со настаните почнуваме по рекламите. Останете со нас да видите што имаме подготвено за денес. Нео ТВ е нов концепт на интерактивна телевизија, која ви нуди гледање на омилените канали од било кој уред, телевизор, таблет, смартфон или лаптоп. Уживајте во изборот на ТВ канали, распоредени во категории, и во менито, кое ви овозможува лесно да дојдете до саканиот канал. За да биде уште поедноставно, направете си своја листа на омилени ТВ канали и имајте комплетна контрола на содржините што ги гледате. Со ТВ водичот имате комплетен преглед на програмската шема на каналите. Со нас е тешко да ја пропуштите омилената содржина. Лесно може да закажете снимање или едноставно. Уредот да ве подсети дека следува програмата што ја сакате. Закажувањето и прегледот на снимената содржина ви се достапни на сите паметни уреди. Дури и да ја пропуштите омилената содржина, за вас ги чуваме сите програми од последните 3 дена. Нео ТВ, неограничена забава. Денеска министерот за финансии Драган Тевдовски оствари средба со представници на Светска банка, предводени од директорот за Македонија и Косово, Европа и Централна Азија Марко Мантованели. На средбата беше афирмиран партнерскиот однос на Република Македонија со Светска банка. Беше разгледана состојбата на тековните проекти, како и можностите за една соработка, соопштуваат од Министерството за финансии. Почнувајќи од 1993 година, Светска банка е присутна во Република Македонија преку обезбедување на техничка помош и финансирање на 63 проекти во вредност од над 2 милиарди долари. Моментално Светската банка учествува во финансирањето на 7 проекти кои се во фаза на имплементација во износ од 331 милион долари. Соработката на Република Македонија со Светска банка се одвива во повеќе области како што се транспортна инфраструктура, општински услуги, енергија, социјална политика, образование и иновациска дејност, информациска технологија, како и областта на туризмот. За напладне е закажана првата седница на новата влада на Република Македонија. Се предпоставува дека една од точките ќе биде именувањето на кандидатите за функционери од вториот и третиот ешалон. За заменичките позиции во министерствата се очекува кандидати да предложат сите партии што влегува во владиниот состав, како и партиите што влегува во коалицијата за подобар живот во Македонија, што СДСМ ја предводеше на изборите во декември. Можно е да се разговара и за новиот генерален секретар на владата на маса, ќе биде изборот на нов директор на службата за општи и заеднички работи. Лекарската комора на Македонија денеска ќе одбележи 25 годишнината од основањето. По тој повод комората организира средба со представници на државните институции, универзитетите, медицинските факултети, професионалните лекарски асоциации и здруженија. Македонската лекарска комора е формирана на 5 јуни 1992 година. Иницијативата за формирањето на комората во македонското лекарско друштво е покренале неколку доктори врз основа на сознанијата за развиените земји во светот. Лекарската комора на Македонија е наследник на лекарската комора која постоела на овие простори во третата деценија на минатиот век во тогашното кралство Југославија. Седиштето на комората која покривала тогашната Вардарска бановина било во Скопје. Во комората членувале сите доктори и стоматолози што било обврска за да можат да ординираат. Се плакело членарина и тоа во местните писарници во општинските полициски станици.
Годинашното мото на одбележување на Светскиот ден на животната средина 5 јуни е поврзување на луѓето со природата. Целта на оваа тема е да не подсети да поминуваме повеќе време во природа, да ја почитуваме и славиме незината убавини и да се залагаме за заштита на планетата Земја. Светскиот ден на животната средина е креиран од Генералното собрание на Обединетите нации во 1972 година на првиот ден од конференцијата на Обединетите нации за животна средина, а се прославува од 1974 година во повеќе од 140 земји во светот. Секоја година се бира тема за која се прават голем број настани од големи компании, невладени организации, заедници и владина секаде во светот, со цел да се подигне свеста за важни прашања од животната средина. Со оваа информација го завршуваме информативниот блок. Останете со нас, во продолжение следува вестите од спортот. А еве што имаме од спортот за денеска. Вардар, нов европски ракометен шампион, четворица вардарци во идеалниот тим на F4 во Лигата на шампионите. Тешка повреда на Азар го пропушта стартот на новата сезона. Екипата на Вардар е нов европски првак откако во Келн во финалето на ракометната лига на шампиони го совлада Пари Сен-Жермен со 24-23. Победничкиот погодок во последната секунда го постигна Иван Чупик. Македонија го доби првиот европски ракометен шампион во машка конкуренција и по 15 години повторно има екипа континентален првак. Капитенот на Вардар Стојанче Стојлов беше пресреќен по освојувањето на трофеот европски шампион, прв за Македонија во машкиот ракомет. Тренерот на Вардар Раул Гонзалес по освојувањето на шампионската лига рече дека неговиот тим го следела среќа, но дека трофејот во Скопје доаѓа како резултат на напорна 4-годишна работа. Европскиот шампион Вардар покажа најмногу на F4 турнирот во Келни. Повеќе од заслужено е што повеќе од половина играчи во идеалниот тим доаѓаат токму од редовите на црвено-црните. Дури четворица вардарци се најдоа меѓу најдобрите 7 од завршниот турнир во Лигата на шампионите. Предводени од MVP голманот Арпад Штирбик, во најдобриот тим се и Тимур Дибиров, Алекс Душебаев и Иван Чупик. Еден Азар го очекува подолга пауза од фудбалските терени по повредата што асот на Челси ја заработи на денешниот тренинг на белгиската репрезентација. Тој незгодно сгазнал и го изместил скочниот зглоб, пошто веднаш го напуштил тренингот на Црвените јаволи. За жал, лекарските прегледи донеле лоша вест за крилниот офанзивец, бидејќи било утврдено дека станува збор за фрактура на зглобот. Ова значи пауза од околу 3 месеци од терените, што значи дека Азар ќе ги пропушти подготовките на Челси во текот на летото, како и стартот на новата премиер лигашка сезона. За крај погледнете какво време не очекува текот на оваа работна недела. Предплан имаме сончево време со умерена облачност околу пладне и попладне на повеќе места ќе биде нестабилно со локален пороен дожд и грмежи, особено во западните и североисточните предели. Ќе дува слаб до умерен ветер од јужен правец. Максималната температура ќе биде во интервал од 24 до 31 степен. До четврток ќе се задржи нестабилно време околу пладне и попладне со локална појава на пороен дожд и грмежи со променлив интензитет. Во четврток ќе дува засилен северен ветер и од втората половина на денот ќе настане би постепена стабилизација на временската состојба, пошто следува период на стабилно и топло време со пораст на температурата на воздухот. Со информациите за времето го завршуваме денешното издание на вестите. Јас ви благодарам за вниманието. Со нови информации веќе утре во истиот термин. Останете понатаму со програмата на телевизија Свет. Пријатно!